Југословенската војна морнарица, како вид на народната Титова армија, по многу нешта е единствена во светот. Уште кога ја формираше Југословенската народна армија во текот на крвавата народно-ослободителна војна, стратегот, првиот наш војник, другарот Тито, напоредно со формирањето на партизанските единици, започна да ги формира и малите партизански единици на море. А денес нашата војна морнарица располага со најсовремени воени пловни објекти со силна убиствена моќ во најголем дел произведени во нашите бродоградилишта. Но почетокот на формирањето на партизанската морнарица започна со дрвени и многу малку вооружени чамци во кои со челичните срца титовите морнари успеваа не само да ги разбијат непријателските бродови, туку многу од нив и да ги заробат. Само една година по формирањето на првата пролетерска ударна бригада во местото Рудо на морскиот брег кај Подгора, се формира и првата партизанска морнарица, единствена во историјата на војските воопшто. Денес, следбениците на тие партизански морнари пловат на современи топовници, ракетни, торпедни чамци, но затоа пак доследно ја продолжуваат традицијата на партизанските вооружени дрвени бродчиња, Стрелко, Црвена Звезда, Пионер и други. Титовите морнари никнаа од крајбрежјето на нашиот јадрански брег, понесувајќи го знамето на револуцијата до конечната победа. Денешната војна морнарица, 40-те години од војната на нашите народи и народности, ги пречекува со модерни воени бродови и со високоспособен старешински кадар, кој во времето на војната се школуваше од борба до победа, а во мирновременскиот развиток на нашата армија се усовршува во високостручната морнаричка воена академија. Така, денес имаме безпрекорно способени морнари кои заедно со територијалците од крајбрежјето го сочинуваат титовиот одбранбен еж на брегот од нашето море и заедно со другите видови и родови на нашата армија го прават оној нескршлив бедем што никој никогаш не ќе може да го разбие. Желбите, нека допловат и брановите од морето. А сега, додека сме деца, ние знаеме да правиме само кајчиња од соништа. Ние знаеме да играме некаде ни стревите и цветињата на пролетта. Подоцна, кога ќе пораснеме големи и ќе станеме војници, може би ќе бидеме и морнари. Но дотогаш ќе играме сите заедно, машки и девојчиња. И татковината со љубов ќе ја браниме. Немојте да ни се лутите ако сме и немирни. Зашто такво е детството, палаво и разиграно. Такви се и желбите, немирни, чудни, далечни. Кога се игра крај река, желбите далеку пловат и колку детството е посреќно, толку желбите се понемирни, толку желбите се почисти. Ти што ќе бидеш? Ја ќе бидам морнар. Добро, тебе ти посакувам да ги поминеш сите мориња во светот. А ти? Ја сакам да бидам велосипедист. И мојата желба е со велосипед да го прошетам целиот свет, да стигнам во земјите каде што се води борба и посакувам на децата сите пушки, бомби, фишици да станат чоколади и бомбони за децата. Добро, сето тоа и ние го посакуваме. Твојата желба која е? Јас ќе бидам космонаут. Истото и јас ќе бидам космонаут, што сакам да прелетам на сите планети, да на планетата Венера и да докажам дека земјата наша е топчиста. Добро, и вам ви посакувам да ја поминете Вселената. Јас ќе бидам писател.
Јас сакам да кажам на стилотворба, а стилотворбата се вика мајка. Мојата мајка е најубав цвет, мојата мајка е птица во лед. Мојата мајка е цвеќе што цвета, мојата мајка е голуб што лета. Јас би сакал да бидам Том Сојер. Јас би сакал да бидам планинар и да се качам на високиот врв на светот, тоа е врвот Монт Еверест. Јас верувам дека сите желби ќе ви се исполнат. Том, морето е далеко, нашите кајчиња нека пловат низ водите на реката и нека стигнат таму каде што може да отпатува само желбата. Нека ги понесат поздравите од Јагода, Синиша, Николина, Спасе, Горан. Од сите нас, зашто реката секаде може да стигне, чиста, забрзана, пенлива. Таа вечно патува низ незините непреодни патишта. Таа заминува низ светот на нашите копнежи и соништа, таму каде што посакува да стигне секое дете. Песничката «Кајче», што ќе ја исполнат трето одделенци од Централното основно училиште «Маршал Тито» во Злетово, нека биде поздрав до сите морнари и до сите оние што ги сакаат пловидбите. Љубопитната камера допатува и во Злетово за да ве поведе низ овој крај и да го забележи она што е најинтересно за вас. Злетово е населба од полуградски тип и зафаќа најдобра местоположба во целата Злетовска област. Тоа е второ по големина во овој крај, а бројот на жителите од ден на ден се повеќе се зголемува, зашто овде се доселуваат и нови семејства до околните села. Низ Злетово некогаш минувал стариот карвански пат, што го поврзувал Кратово со Кочани. Населбата е расположена на десниот брег од живописната Злетовска река. А љубопитната камера најпрво сакаше да го побара Централното основно училиште «Маршал Тито», кое деновиве треба да прослави редок јубилеј 150 години од своето постоење. Па затоа, ајде сите заедно да навратиме таму и да ја дознаеме тајната за овој редок јубилеј на ова училиште. Нека биде чист и уреден училишниот двор. 21. мај ќе биде вистински празник во училиштето. 150 години од постоењето на своје училиште во Злетово.
Празнувањето се совпаѓа и со патрониот празник на училиштето што го носи името на големиот водач и учител Маршал Тито. И што е најважно, од 1831 година училиштето во Злетово било народно. Секој ден до училиштето и назад, но тоа не им пречи пак да бидат најдобри. Навративме и во училишниот овоштарник. Таму затекнавме група ученици како ги чистат овошките од сувите гранки. Сите велат, во овоштарникот е најубаво, уште и кога е пролет. Овде, меѓу боите на тревите и цветињата, љубопитната камера ја очекува фолклорната група при училиштето. И за неа ни рекоја, најдобра меѓу сите секции. Но, каде е? Зошто ги нема младите играорци? Недалеко од нас шуми реката, а за неа злетовчани велат дека е најубава, најбрза, чиста. Љубопитната камера е нестрплива, додека да се соберат играорците, или пак, тие може би воопшто и нема да дојдат. Затоа... А сега љубопитната камера нека ве поведе на една прошетка низ Летовската река. Шумот на водата нека искае интересна приказна за вас. Воденичките тркала мируваат. Нема врвулица како некогаш. Сега брашното се раѓа во електричните млинови, а старите воденици останале сами напуштени. Пајажина под зидовите и тишина. Но може би подолу на реката ќе пронајдеме и некоја што работи. Каде треба да биде однесен овој товар? Правец во деницата. А вреќите, веројатно се полни со жито. Магарето, старо добро товарно и послушно животно. Значи, сепак, за воденицата ќе има работа. И врти тркалото, врти. Воденицата меле. Овде со векови се раѓала приказната за лебот. Некогаш во водениците се прераскажувале најчудни сказни. Од секогаш водениците биле таинствени места. А денес, кога нивните шумови стануваат се поредки, толку и љубопитноста на децата е поголема. Како врти тркалото, како се меле житото? Додека пак искусниот воденичар знае со допир да го почувствува квалитетот на брашното. На овој начин, со векови се раѓал лебот.
На Злетовската река ќе се најде и некоја валавница. А камерата е љубопитна, сака секаде да дзирне. Вака се валаат јамболиите. Вириштата се длабоки неколку метри. Млазот вода паѓа низ буките и создава движење на јамболиите во вирот. Се додека волната не се разгласи, се додека јамболијата не стане мека, нежна, чиста. Чеканите удираат, тешки дрвени чекани што го валаат шајакот. Ваквиот начин на валање станува се поредок. Некогаш од шајакот се правела топла волнена облека, а денес таквата облека како да изумира. Сега уште неколку погледи на јамболиите што се сушат и да побрзаме. Шумот на водата нека не одвлекува премногу. Можеби младите играорци нестрпливо ја очекуваат нашата љубопитна камера. Да чуеме роводачот што ќе ни каже за успесите на фолклорната секција. Па нашата фолклорна секција постои 5 години. Бевме трето одделение кога започнавме, а сега сме веќе 8 одделение. Има постигнато повеќе успеси, меѓу кои бевме во пробишти, први во општината, на регионалните смотри во Свети Николе, потоа нашата општина ја представувавме и на Елинденски денови во Битола, тоа беше 79-та година. Истата година бевме и на меѓународните смотри на фолклорот во Загреб, каде што ја представувавме исто нашата општина. А сега за што се подготвувате? Па сега се подготвуваме за патронатот на нашето училиште, славиме 150 годишнина од постоењето на нашето училиште. Орото што ќе го исполните, како се вика? Сега ово оро што ќе го исполниме се вика шопка, а иначе потекнува од нашиот крај. Патот води за Лесново, планинско село чија надморска височина надминува 900 метри. Патем ги пристигнавме учениците што секој ден патуваат по 3 часа за да стигнат во училиште во Злетово. Сега е пролет, патувањето е пријатно, нозете полесно се движат. Но во есен кога врне дожд, или пак во зима кога снеговите ќе ги завеат патиштата, е, тоа е веќе нешто друго. Затоа овие нозе заслужуваат само пофалби. Зашто секој ден патуваат од победа во победа. Љубопитната камера малку задоцни во Лесново.
децата од подрачното училиште Климент Охридски чекале, чекале и кога стигнавме го напуштаа училиштето. Така е тоа, не може да се стигне на време секаде. Што е најинтересно во Лесново? Ни рекоа, манастирот Свети Гаврил Лесновски, познат културно-историски споменик во овој крај, уште од времето на Лесновската школа, која одиграла значајна улога во развојот на културно-просветната дејност. Манастирот Свети Гаврил Лесновски е изграден во 1341 година, додека пак првобитната црква според некои податоци датира од 11. век. Велат дека фреските се најдобро зачувани меѓу сите културно-историски споменици во Македонија. Сегашниот манастир го подигнал последниот моќен деспот во овој крај, Јован Оливер. Постојат усни искажувања дека во Востаничката 1903 година во овој манастир престојувал апостолот на македонското национално движење Гоце Делчев. Што значи, овој културно-историски споменик од секогаш бил школа и засолниште на сите напредни движења. Уште кога бев мал во трето одделение, кога наставникот не собра еден ден и рече дека од сега ќе имаме фолклорна група и дека понатаму се ќе играме. Има ли некој играорец во твоето семејство? Па татко ме бил играорец и мислам дека тоа сум го наследил од него. А првото оро, значи го одигра во трето одделение? Да. Овој пат со кое оро ќе ни се представите? Овој пат ќе ви се представиме со орото Арнот, кој потекнува од нашиот крај.
љубопитната камера наврати и во рудниците за олово и цинк злетово во селото Добрево кај Пробишти. Таа посака да ѕирне во длабочините на земјата, таму каде што се раѓа рудата, таму каде што се урива металот под челичните раце на рударите. Долу е темно, се слушаат само татнежи на вагончиња, дупчалки, копачи. Тоа рудата се урива за да стигне до потребите на човекот. За рударите нема пречки. Тие можат да ги победат сите тешкотии. Да бидеш рудар, тоа значи да си здрав, силен, челичен. Се наоѓаме во еден од ходниците на рудниците за цинк и олово, Злетово. Кажете ми, со кого разговарам? Јас се викам Јакимовски Ратко, високо квалификуван рудар. Колку години работите? Јас работам веќе 10 години тука. А каде сега се наоѓаме? Сега се наоѓаме на хоризонт 450, 200 метра сме длабочина, на истражни ходник, жица 1Б. Ние снимаме една емисија за деца, љубопитна камера. Што е интересно да знаат младите гледачи? Младите многу интересно да знаат како се работи овека во по овие рудници, како нешто интересно ово за кој не е видел тоа. Да речеме при работата, дали не идувате на некои интересни кристални фигури? Па има тоа. Тоа има почесто се тоа е на оја. Колку часа може да се остане во овие ходници? Па работното време 8 саата, зависи по потреба, може и подолго време да се остане. Само по потреба, ако има некоја потреба нешто. Од рударските окна ве поздравува и телевизиската екипа што ја реализира емисијава. Уредник Генади Болиновски, осветлител Ѓорѓи Симоновски, тон Димче Стаматовски, монтажа Калина Трпевска, музичка илустрација Виолета Којунџиска, текстот го читаше Никола Момировски, камера Бошко Ацевски, емисијата ја подготви Горјан Петревски.